Насловите на приказните се дел од весникот Македонка. Учителки, докторки, земјоделки, работнички. Весникот содржи приказни за сите нивните навики, размисли, култура и нивната борба за надминување на старото со новото време по Втората светска војна. Станува збор всушност за списание кое што ги менувало своите форми во текот на неговиот развој, така што освен политички содржини кои ги повикувале жените да земат масовно учество во народната борба во повоениот период, ги повикувале и на тоа да се вработуваат во фабриките, било тогаш и процес на индустриализација масовна на државата, но исто така имало и доста совети за домакинките, за селанките и особено се важни тие совети за санитарните политики, за хигиената и за начинот на кој што бил односот во новото современо социјалистичко семејство кое што државата тогаш сакала да го изгради. Магистер Ивана Хаджиевска е историчар од Битолското одделение на Државниот архив, авторка од проектот Архиви на невидливите, база за дигитализација и истражување на извори од областта на историјата на жените во македонското минато, што го спроведе ЦИНИК, Центар за истражување на национализмот и културата. Вели дека реализацијата на идејата за женски весник не била едноставна. Кон крајот на 1944 година во Македонија се уште имало војна. Графичарите не располагале со многу букви, па страниците се печателе една по една со истите букви, а тиражот 1000 примероци. Списанието започнува да се печати во печатницата илегална партизанска печатница Гоце Делчев во селото Горно Врановце, каде што заради воените услови печатницата е пренесена на партизански камион, прво во Прилеп, како што биле воените услови, па потоа многу интересно за нашиот град, пристигнува во Битола, каде што и всушност излегува најпрвиот број на списанието Македонка. Весникот комплетно бил создаден од жени, управуван од жени, во него жени пишувале за жени. Прва уредничка била Веселинка Малинска. Од Битолското лавци во овој весник се вградила Фана Кочовска и двете важни за спроведувањето на политиките за еманципација на македонската жена од тоа време. Архиви на невидливите е насловот на зборникот посветен токму на Македонка, списанието, каде што детално ги разгледуваме сите содржини кои се од политички карактер, социјален карактер, социјалните политики, начинот на кој што жените се описменувале и многу е интересно да гледаме како, например, прилози од жени од селата од Битолско започнуваат да се многу активни токму во политичка смисла, додека пак истите тие предходно не биле воопшто валоризирани во општеството, а сега гледаме како таа еманципација се материализира од абстрактноста на идеите во политичката реалност на државата и тоа е драгоцено за нас. Откривањето и анализата за овој текст, секоја илустрација, комплетно 83 изданија, се важен извор за откривање на наративот што се користел во процесот еманципација на жената на овие простори, вели Ивана Хаджиевска. Списанието под овој наслов Македонка, орган на АФЖ, се расформира во 1953 година со процесите кои што се случувале во социјалистичка Југославија, каде што антифашистичкиот фронт на жените бил расформиран, реорганизиран и влегол во рамки на масовната организација на Народен фронт. Тука имаме една карактеристика на општеството, каде што тогаш веќе биле прогласени на еден нормативен начин дека решено е женското прашање во рамки на класната борба и продолжува списанието да функционира под нов наслов «Просветена жена» и тука од тој херојски наратив на жената партизанка се продолжува кон просветните политики и се губи неговата политичка острина. И веќе тука, како што доаѓа и периодот на самоуправувањето, многу повеќе се интересира за податоци поврзани со модата, со социјалниот и културниот живот на жените. Наодите од истражувањето на историчарот Ивана Хаджиевска, што го спроведе заедно со антропологот Јана Коцевска, се објавени во книга, а истовремено и на интернет страницата невидливиархиви.мк. Денес може би младите девојки кои се интересираат за активизам, може би повеќе податоци ќе знаат кои доаѓаат за жени активистки од САД, од Европа и така натаму, но овде имаме еден цел и многу широк дијапазон на карактери, ликови, профили на жени кои доаѓаат токму од нашите средини и ова е можност да ги извадиме од анонимноста, но и да се запознаеме токму да ги реоткриеме во денешно време
и токму може би 8 март да е можност да се осврнеме на нив. Сите изданија со сите истории за жените активистки, но и совети за готвење, дезинфекција, вакцинација на децата, светската географија и модата од крајот на 40-тите и почетокот на 50-тите години може бесплатно да се читаат.